Нова си? Най-нова. Кога рече дека си овде? От денеска. Ла бамба. Стигнал, та? Стигнахме. Добра си? Добре. Ова, черката? Кичката. Най-малата, а? Най-малата. Руске, ай, оди седи си там. Лека се. Оди седи си. Седи. Айде да се. Добра си? Добра си, добре. Касниш. Автобусът се разсипуваше три пъти. Селска работа. Ай. Слушай, да бъркаме ние работавот и брат ми... Сами е на трълото с оговедата. Повелете. Що ти пиеш? Мастика. Струнче. За мен е ракия. И сокче от джус за малко. Колко бараш? Абе, цяла нойки не съм спана. Око нямам склопено. 3000 марки. Колко? 3000 марки во готово. Много е, бе, само 3000 марки. Што е, бе, много? Хвала, много. И сардина за мезе. Сардините се потрошија. Уштедна мастика за мене. Мастика за цона уштедна. Много е цона 3000 марки. Од мен имаш 2000 марки. Абе, 3000 марки да завршиме работата, ајде. Слушай, ти кажа. Што? 2000 марки и веднъж ще завършим работа. Само да я видиш каква е, бе. Барелина не е рамна. Вита јела, зелен бор. А, убава е? Не е лоша. Бе, насликава е убава. А да я видиш на живо, уште поубава е. А? Даваш 3000? Слушай, давам 3000, ама има еден мал проблем. Сега во мене носам 2000 марки. За другите 1000 марки ќе ме причекаш од како ќе ги продадам говедата. Велиш од говедата, а? Добро. Ќе те причек. Сега ќе ти дадам 2000 марки. А за другите од говедата. Е, убава на мајка. Еве 1000. Еве 2000. Добро. А за другите 1000 од стоката како што. Добро. Ке те причекам. Да ме чекаш. Епа, ајде цоно, нека ми се среќа. Нека име. Јас си гожени братот, ти черката. И на стари години гожени брати. Ајде ме керам, ајде. Е, сваќе ме. Музика!
Калон Куфири. Паркарка там. Калео и патрула? По. Еяни, Еяни посмея. Айде, айде, мапрек! Панцир! Излези, нема нищо да ти сториме! Панцир, ме слушаш ли? Остане, не гори. Буди се, Коле. Коле, хайде бе, майке. Русинке, не те будам тебе, хайде спи ти. Спи тамо, чедо. Коле, хайде разбуди се, майке. Ама, хайде, време. Коле, Коле, хайде, хайде, синко. Колко е часот? Ма не прашвай колко е часот, хайде, време.
Си отмина времето. Айде, ще ви капам. Айде, по-бързо. Айде, време. Слушай ме сега. Ке поедеш кај панцир Натрло и ке му кажеш веднъж да дойде, разбра? Бидејќи Венда може да му ја дувне, знаеш ти как? Айде, по-бързо. Коле, сега ти кажам. Значи, бързо кај панцир Натрло, разбра? Айде, бързо. Ли го прати кај панцир да ме каже? Знаеш дека Улафи може да ни ја запали куќава? Ти ли ќе ме лажеш? Бри, вампир кај една, а? Да ќе обясна, панцир! Седи, престани! Солага сакаш да ми ги земеш марките, а? Да ти обясна, бе... Полека, бе, панцир, полека, смири се! Да ти обясна! Ама да ти обясна! Престани! Ни жена за брат ми, ни марки! Кажувай! Полека, бе, панцир, смири се! Да ти обяснам, смири се! Полека! Самиот знаеш дека се договоривме јас и ти, така? Да. Да ми дадеш 3000 марки. А јас да ти ја дадам керка ми Венда на твојот брат за жена. Така ли беш? Ти ми даде мене 2000 марки? Ми даде. А не ли рече дека ќе ми ги додадеш другите од кога ќе ги продадеш говедата? Затоа Венда побегнал. Ова е втор пат како бега. Повеќе нема да ја толерирам. Слушай. Еве ти, 300 марки. 100, 200, 300. А за другите ти ме причекаш. Кажи ми сега, каде е Венда? Види бе, панцир. Венда вели дека твојот брат е грт и... грбав. Кажувај, каде е? Сега е... Хајде, сега бегај.
Мале. Сега ще го отиграте фалцот на вашия живот. Сега сте мъж и жена. Съблече се. Съобликувай си в кревет. Тебе те зборувам. Ова е твоя жена и платена е с пари. Вечера ще спиеш с нея. В кревет. Съобликувай си ти в кревет. Съобликувай си! На мъжените жени. Местото ми е покрай нивните мъжи. Пусти ме бе да си одам дома. Е, не ти можеш. Овде е твоята дома. Айде бързо в кревет. Легавай! Легавай, бе! Легавай! Легавай! Thank you.
Панцир? Каже. Абдула беше денеска тук. И... ги украдва овците. Що спорваш, бе ти? Абдула още со троица ја премина границата и ги однесо овците во Албанија. Абдула велиш? Со троица. Станувајте. Заминуваме веднаш преку граница. За Албанија? Да, за Албанија. Станувајте. Пушката. Земајте. Земите ма. По мене за Албанија. Ајде. Куќата на Абдула е меѓу посредните. Како глупци ги не испотепаат. Абе влакто нема да ни фали.
Ovde su mesece nema ni albanska vojska ni policija. Hajde, pomir. Овците наши ги нема. Само говедата нивници. Само говедата? Ќе ги земеме нив. Хајде. Абдула, ме слушаш ли? Че ти ја земеме стоката?
сладки. Супер. Благодаря. Щадъв на теб. Приятно. Што има? Дай бебето неко пара, за дете во да јади. Да ти дай Господ среќа, да ти се живи децата, да ти е жива домајкинката. Ајко порите! Немам пари, призно што баваш, ами немој да баваш ме! Твоје матке, да уште пам ге пичкаш! Море, мајмун! Како шо правам? Пишувам домашна. Ајде бе, бегене, не ти викнам полиција. Бар ја бо една. Полека бе! Шо полека бе? Сите станавте политичари, мајку ви вам! Дели ми ока. Добро, не, добро. Здраво. Здраво. Држи. Пак си купил сладки. Да. Сакаш нешто да се напиеш? Не. Сакаш сокче? Не, не сакам.
Јас смеам да се напијам? Смееш ако сакаш. Сакам. Тогаш напијам. А? Молам. Еве ти купив салфети. Браво. Така никогаш немаш. А, стига. Ај на здраве. Што седна сега таму? Ручекот се олади. Чекај да допијам бе. Джабе готвам. И онака последниве месеци досна се враќаш дома. Имам работа, фирмата мора да работи. Каква врска имаш ти со фирмата? Ти си таму обичен правник. Ако не сум јас, нема ништо од таа фирма. А, така? Па така, баш така. Добро де добро. Што се лутиш одма? Ајде дојди да ручаме. Ручекот се олади. Вака така, научи да готвиш. Браво. Е па можеше да биде и подобро. Се олади. Ти објаснив дека имав работа. Браво. Цела фамилија сте вредни. А што ја мислиш цела фамилијата, објасни ми. Денес мајка ти беше кај нас на гости. И? За што разговаравте? Ти слушаш ли? Те прашав за што разговаравте? Толку многу те интересира? Да. Е па вака. Бидејќи ти тоа со години го криеше од мене, денес од мајка ти ја дозна вистината за Панцир. Како тоа ја дознав. Така убаво, ја дознав. Те интересира што пишува во весникот? Мхм. Пограничен инцидент предизвикан од троица наши граѓани. Читај. Откако мајка ти ја прочита веста во весникот, ми кажа дека се срамела од твојот грбав брат. Па по излегувањето на Панцир од затвор, го убедила да живеат заедно со грбавиот подалеку од очите на јавноста. Точно ли? Да. И? Што и? Што и? Што сакаш да кажеш дека мајка ми се срамела од моите двајца браќа, од грбавиот и од тоа дека Панцир бил затвор, па затоа ги испратила на село да чуваат сток, а? Па тоа значи дека и двајцата биле неспособни да живеат во нормална средина. Особено Панцир, со неговото лудачко однесување. Дили, ти си психолог, не знаев дека имаш амбиции да станеш и полициски инспектор. Ајде, инспекторе ме Грете, молам, кажи ми, што уште дозна за моите двајца браќа? Што? Панцир, на твојот грбав брат, за Марки му купил некое селско курвиче. Да, и? И тоа многу често им бегало. Што сакаш? Чичко, ајде да јадеме некоја пара.
Хайде, бе, беге. Што е, бе, ти не се разбираш от збор. Сто пати ти кажа, доста ми одвази. Хайде, приши там. Мърш, бе, цигане. Тиганчиња, бара пари. И ти не им даде, нели? Не, вечер во Сонев имав ептен лошо искуство. Е, многу убаво. Беше ли го банката за кредит? Да. Бев, ама все още са стопирани кредитите за станове. Па това значи дека и понатаму ќе останеме под станари. Ке се влечкаме од стан во стан. Што да правам, бе? Не сум банкар. Ајте, молам, оставиме да се одморам. Сепак, заради тебе останавме без стан и без деца. Што сакаш да кажеш? Повторно истата плоча? Секој ден истото? Заради тоа што јас сум бил коцкар, заради тоа што на стари години сум се оженил. Што сакаш да објасним? Повторно истото, секој ден истата плоча. А ти бам мајката да ти бам. Како не ти е срам? Меѓутоа мајка ти ми кажа и нешто друго. Дека целиот имот на дедо ти си го спичкал по коцкарниците во Германија и во Франција. Цели 15 години не си излегол од нив. И со твојот гениален план за нашиот живот, се уште сме под кирија и без деца. Ете, тоа е твојот гениален план за нашиот живот. Не е тоа мојот гениален план, тоа е вистина. Но вистина е дека и моите години одминуваат. Добро е да кажи ми, зошто последниве месеци никаде не ми изведуваш? Хм? Ниту во кино, ниту во театар. И зошто во последно време доцна се враќаш дома? Еј. Наистина не сакам да се расправам повеќе со тоа. Цел ден сум на работа и сакам да се одморам. Те молам. Мислам дека одговорот е едноставен. Маров пак луду. Что се случи?
Па пушти ги лудаци. Се надевам ова е за мене. Феле, го заборавив, извини. Ти се допаѓа? Па не е лош. Ти го погоди бројот? Да. Нема да го пробаш? Подоцна. Сакаш да ја пуштам серијата? Не сакам. Зошто? Па тоа е убава серија. Го опишува животот на обичниот човек. Не гледам такви серии. Добро. Жена? Авионот типот Боинг 737 на американската авиокомпанија Аляска Airlines. Откај ти е таа фотографија? Не е важно. Те прашав откаде ти е фотографијата? А јас те прашав која е оваа жена? Ма немај да ме испрашуваш кова полициска станица. На околу 35 километри северно... Моја школска другарка. Твоја школска другарка. Па јас веќе разговарав со неја по телефон. Ми ги кажа твоите планови за вашата заедничка иднина. Ми кажа и тоа дека чека ти селеничка виза за Нов Зеланд. И таму нема да те собере. И таму ќе ги редиш кот скрниците и таа ќе те остави. Дели, некој ден ќе треба јас и ти да седнеме и да поразговараме за некој работи. Зошто некој ден? Тој разговор можеме и сега да го направиме. Добро. Ако толку инсистираш... Види. Нека биде сега. Јас мислам дека најдобро ќе биде јас и ти да се разведем. Што рече? Да се разведем. Да се разведеме. Да се разведеме, а? Значи тоа курвиште, тоа распиште беше причина последниве месеци што доцна се враќаше дома, а? Марш, дјубре, едно гнасно. Дели, те молам, не навредувај. Ти се навреди, од што? Со ваков тон не сакам повеќе да разговараме. Јас веќе неколку месеци чувствував дека нешто не е во ред. Ама дека вака, како гром од ведро небо ќе ми предложиш развод, тоа од тебе навистина не го очекував. Па ти ме наведе да го кажам тоа. Кажи ми поради ова, али ме оставаш? Не. Сметам дека е најдобро јас и ти повеќе да не живееме заедно. И? Што сега? Сега... Сакаш нешто да се напиеме? И што сега? Што мислиш? Како ја замисли нашата разделба? Во кој смисъл? Чека малко. Господине, ве молам, дали можете да ни кажете што точно се случи денес околу 10 часот и 30 минути на македонско-албанската граница? Епа... вака... Мене ме викаат панцир, а тоа значи заштита. Значи јас го штитам обдешно население од албанските банди што доаѓаат во Македонија и земаат се што носат и носат со себе се таму. Инаку овде живеам,
но бандите не може да се живее тук. А дали покрай вас и вашият брат имаше и други луѓе кои ви помогна? Да, имаше, да. Ова се, како што можете да видите, ова е мојот брат и неговата жена. Сега ти ја набрзав пред некој време се брат ми сожени и така завршиме работата. Навистина можам да речам дека овие бандите од Албанија доаѓаат тука, ни прават белевце пред некој ден, нели не ги зедоа овците. Мина, ама ние поедовме плекоме и ги зедовме говедата нивни. Толку. Благодарам. Го видат твојот брат на што личи? Твоите славни браќа прават меѓународни инциденти. А панцир изигрува Кузман Капидан. 4-3! Свират дека не на сатрите музика. Што ли е ова, бе? Куќа ли ова или лутица е, бе? Што прават сега, бе? Сватба ли брат ми е, бе? Хамам бе, комшија, што ти направи? Ајде, полек. Магаре црна. Можем сама. Сигурно можеш? Еј, дефинитивно се е мрднат. Слушај, јас вечерва не сакам да останам во овој стан со тебе. Те молам, Дели, немој да комплицираш. Не, не, не. Ова најсериозно ти го зборувам. Јас вечерва со тебе не сакам да останам под ист покрив. И да знаеш, јас сега ќе си ги соберам своите работи и ќе заминам одовде. Ако не сакаш ти. Добро. Добро. Те молам, смири се. Еве, јас ќе се спакувам, јас ќе си одам. Имаш каде да појдеш? Да, имам. Кај она, нели? Да. Кај не. Кажи ми, од кога разбра за оваа работа? Од пред неколку недели. А од кого? Од мојот нов пријател. Тој ми кажа за твојата врска. И ми ја донесе фотографијата. Ти имаш пријател? Љубовник, Дамјане, љубовник. А не пријател. Молам? Вечерва излегувам со него. Му ветив дека оваа вечер ќе прекинам со тебе. Дамјане! Дамјане! Брат! Збогум! Дамјане!
Дамјане! Брат! Брат! Венда пак побегна. Аман бе, панцири, аман. Претеравте веќе. И со ова камиониште овде. Што да правам, кажи? Добро утре ќе поминам да ви донесам пари. Добро, брат. Ти како што ќе кажеш? Ние сега ќе одиме, па утре ти дојди. Аде здраво. Здраво. Веднаш, а ти лошо ќе завршиш! Слушаш ти! Не доаѓам никогаш повеќе со такви како тебе! Thank you.
мене кофето! Кове да я уби, майкино! Ах, да, майкино! Кове да е зна! Господа те убие! Това е моя жена, бе! Моя! Oh, my God.